Здраво, драги мои! Добре дојдовте во уште едно издание на Слушај ваму. На самиот почеток, како, да речам, може би не најактуелно, туку подраматично што беше од минатата недела, е да го осудам нападот врз градоначалничката Данела Арсовска, да осудам напад врз жена пред се, потоа функционер, може би втора функција, трета функција во држава, една од највисоките, што е недозволиво. Се надевам дека ова ќе има соодветна правна завршница. Додека да излезе мојава колумна, се надевам и вашите емоции ќе стигнат, па со прозивките ќе се олабавите, како и за се, и тогаш малце ќе му оставите простор на разумот, а институциите, какви и да се, ќе мора да ја завршат оваа работа. Океј, тоа е тоа. Памтите дека на социјалниве мрежи се ширеше една реченица. Да, од се водата ќе ја терам на моја воденица, јас ја проширив таа, моја, од кај мене, и таа гласеше: човек што ќе крене рака на жена, таа рака не му треба. Секако дека е цитат од негде, ама не е битно. Епа, драги мои, зашто можеме сега да разговараме? Имено, гледате дека многу хистерија се дигаше за пожарите, многу хистерија се дигаше за Бугарија, неприфаќањето, бришењето на македонскиот јазик и нели, од извештајот на Европската Унија. Опозицијата многу хистерише, што е многу дволично, тролично, четворолично, која едноставно она не доведе на вакво дередже, а сега да ја кривиме власта дека била виновна затоа што не избришале. Не, затоа што власта не прифати промена на уставот и влезна бугарите во уставот, држава која ја негира македонската нација, македонскиот јазик, македонската историја, македонскиот народ. Они сметаат дека е тоа Бугарија и сакаат да влезат за едноставно преку тоа да прогласат дека оваа територија е бугарска, овој народ е бугарски и така натаму. Сето тоа им одговара и на албанците, им одговара уште повеќе на бугарите, но србите немојте ништо помалце, но ќе не бранат кој во нивни интерес за некакво чепење на територијата. Но повторно има една прекрасна работа, дека историјата се повторува и се повторува како фарса. 2 балкански војни имаше за ова парче земја. Имавме голема земја, изгубивме многу. Дали бевме слаби, дали погрешно работевме, дали се подпиравме на туѓите араби, не знам. Може би треба уште 1000 години, некоја временска дистанца, некој да каже: вие терете си тези и теории, ваше е и апсолутно треба. Но Македонија обстои и се додека има еден човек кој го говори овој јазик и се бори за ова, Македонија ќе обстане. Но идентитетот не е само тавче гравче, не е само јазикот, идентитетот е борба и да, може да се одземе. Нека не ве лажат, никој не може да ти го одземе идентитетот, ти дома можеш да се кажуваш. Да, можеш да се кажуваш, но во школите ќе учиш бугарска азбука, ќе учиш бугарски јазик, ќе учиш можеби ново компонован македонски јазик кој да речам некој, но ништо не можеш повеќе во историјата да се повикуваш на Македонија, ништо повеќе македонско нема да биде твое, ќе биде нечие, а ти можеш тоа нечие или да го прифатиш или да го отврлиш, па ќе бидеш проалбански, просрпски, прогрчки или пробугарски, зависи како кој. Но во секој случај и Македонија и Бугарија се во бела смрт, земји кои се во надолна линија на наталитет и за многу кратко време ќе нема кој да си го брани и нивниот сам идентитет. Ако Македонија ја има најголемата ромска населба во светот, Бугарија е најголемата ромска држава во светот. И тоа е апсолутно е така и нема што да се лутите. Знаете, и Божјата заповест вели: плодете се, множете се. Во сиве овие бркотници, пожар, напад врз градоначалничката, идентитет и така натаму, приметувате дека изостанува или се многу ретки нападите врз власта, например од некој
министерства. Но откако власта објави неколку завршени проекти, целата хистерија и напади се насочени кон Гоце Трајановски, кон вице-премиерот Александар Николовски, кон Министерството за транспорт и врски, и секој ако каже нешто позитивно, хистерично е нападна. Денеска направи штих проба, кажав свое лично мислење, бидејќи денеска, на Иванден, беше отворена првата делница од автопатот Кичево-Охрид, 20 километри, кој не беше 7 години пипнат, оставен. Имало оправдани и неоправдани, воопшто не навлегува. Но за година дена успеа да го оспособат, да го направат. Бидејќи не може никој да рече дека било се направено и опозицијата ќути. Ќути. Прашање е само кога ќе се истрчат и го пишувам ова за да го немам и тој чемер, за да им се пуштам со и да бришам патос и онака се утепани греота. Дека они завршиле 90%, овие се фалат со тоа. Вие најдовте да зборите. Жити се. Кои 7 дена после преземањето на власта во 2017 година го отворивте тунелот со музика. Не офарбавте еден пешачки премен, една лента не офарбавте таму. Многу демагошки, многу смешно. Но, знаете како? Од власт, бивша власт, која е неспособна да креира, да создава, може би имало некој намера нешто да направи. Но во собствената корупција и пречутување на корупцијата на нивниот партнер ДУИ, едноставно не останаа пари за да завршат нешто, како например фабрика за електрични автомобили, како например се сеќавате на излези на влез од Скопје спрема Косово, спрема аеродромот, обележано по една лента се вози 7 години, ништо не се случува, а сега имаме Тетово Гостивар, кај прилепе експресниот пат и еве се отвори ова. И сега многу е јасно зошто е во напад, зошто не напаѓаат некој друг министер на некој друго министерство. Оти у оваа влада, у овој момент, единствен кој прави нешто и кој завршува е Николовски, вице-премиерот, заедно со Гоце Трајановски. Гоце Трајановски е на терен. Гоце Трајановски не земал ден одмор. Гоце Трајановски у 5 сабајле иде и ги пали багерите, и ги пали тракторите и тие машините, за да не чекаат кога ќе дојдат у 7-8 на работа, ги запала, па да се загреало, па у 10 да тргнат, па кафето и така натаму. Затоа има. Знаете, јас сум во некои броени години при крај на својот живот и на својата кариера. Имам здравствени искушенија, кои можеби ќе ги надминам и се борам. Јас сум христијанин, ја го ценам животот, ја сакам овој дар што подолго да трае, тоа е и моја должност и спрема мене, и спрема Бог, и спрема семејството, но исто така собирам храброст и се подготвувам и за најлошото и заради тоа многу често сум и по здравствени установи. Здравство кај нас тоа е тешка мизерија. Бев во 8 септември за некаков преглед, да добијам некакви вести, вакви или такви. И видов една убава работа. Прво 8 септември или бившата војна болница, мене ми е фасцинантно уште како дете. Мислам дека затоа што сум бил дете, таа ми делувала огромна, фантастична, но стварно е голема. Стварно е абнормално добра, абнормално и добар потек е што власта реши да ја обнови, да ја обнови, да ја едноставно да ја стави нови апаратури, нови кревети, нова технологија, затоа што клиничкиот центар, луѓе мои, ако некој фрли атомска бомба, ќе ни направи само услуга. Страшно е ова. Ова е страшно, ова во Аламфорд го нема. Блазе се ви на вие што можете приватно да идете. Толку имам да ви кажам. И видов на третиот спрат таква интензивна
работа, и тоа во сабота, на реконструирање, и целата болница ми стана јасно дека кога беше гостин кај мене во емисија и рече дека се вложуваат големи пари во реконструкција на болницата, мислев дека е уште некоја форма, но очигледно не. А со завршувањето на овие патни правци, експресен пат и овие 20 километри кои беа отворени, мислам дека нема веќе место за сомнеж. Кичево Охрид, 20 километри, ќе забрза можноста да се патува до Охрид, конечно. Јас сум човек кој има автомобил стар 25 години. И за мене не можам да ви опишам не само за мојот автомобил, туку што значи за мене и обновувањето на овој патен правец. Бидејќи ја немам многу можности каде да идам, каде да патувам, и ми знаат и амортизерите, а ми знаат и бубрезите. Ништо морав да поминам. Вие може би помлади, подобри автомобили, но мене ми е ова голема радост. И она што се радувам дека искрено, може би и ќе доживеам, бидејќи нели рокот е до 2026, уште 27 километри треба да се довршат, ако не се лажам, вкупниот пат е 47 километри од Кичево до Охрид, и дека конечно ќе имам нешто. И се радувам што ќе отидам во заливот на Коските, кој го реконструира, во кој не сум бил, затоа што кога беше на времето беше огромна гужва, ја не сакам да се експонирам, бутам или барам врски, но затоа сега откако го возобновија, планирам да отидам до Охрид, планирам да го видам местото и да не возам со глава во торба по оној пат од Охрид до Светинаун кој е конечно реконструиран. Ви реков, моите бубрези, мојата утроба и некои делови кои се многу ризични во овој момент здравствено, и тоа како. А верувам дека ништо полоше или подобра не е со ова ситуацијата, драги мои сограѓани, па и да сте помлади. И треба ова да ме радува. Но сево ова предизвикува големи реакции, негативни, напад. За мене такви вулгарни зборови се изнакажа, искрено да ви кажам, благодарен сум. Како христијанин, зошто сум благодарен? Па затоа што да те обвинува некој за вистина, а ако вистината е во Христос, христијанинот треба да е среќен и благодарен кога е напаѓан и омаловажуван. Да, тешко се голта малце, особено луѓе кои со мали деца, многу вулгарни работи, а можам да им возвратам и да ги омаловажам и пред цела јавност, но знам какви трауми тоа ќе остави кај децата кои нема да разберат какви расипани родители, но не сум јас да им ги отварам очите и затоа си пречутувам и останувам благодарен. Ајде кажете ми, знаете ли дека дури ме фаќа теорија на заговор, дека сите овие хистерии се случуваат токму заради ова. Ова се 6 милиарди од Обединетото кралство. Ова е милиардата од Унгарија. Ова се пари, ова е страшен инвестициски фонд. Претходната власт за толку не задолжи, а оваа власт толку вложи. Сега некој ќе рече, да, ама како ќе ги враќаме овие пари? Со тоа што економијата ќе се развива. Не можеш да развиваш економија ако немаш патишта. Никој не ти доаѓа. Нема транспортот е поскап. Зошто? Подолго трае патувањето, повеќе се троши. Едноставно паѓаат цените, едноставно некој инвестира многу повеќе, затоа што се вложува во градежништво, во мал милион работи кои делуваат така. И затоа јас сум благодарен, јас сум среќен и Коце, кој ми е личен пријател, кој е еден од најдоблесните луѓе, кој е еден од највредните луѓе во Македонија, повторно вака на терен докажува. Секако Министерството за транспорт и врски докаже и покажа. А охриѓани би требале да бидат особено благодарни, затоа што никогаш повеќе авионски летови од други центри немало со туристи кои дошле во Охрид.
ама не било голема работа. Па што не го направивте бе изминативе 7-8 години, ако не е голема работа? Ама мораше да се лапа, мораше да се краде. И до кај ве донесе тоа дереđe? И не останува ништо друго. Нормално, што ќе остане друго, освен да се омаловажува противникот, а противникот е власта, кога ќе направи нешто добро. И затоа, за она што не вреди, ќутиш, за она што вреди, и тоа како говориш. Лошо. Ама тоа покажува дека на добар пат. Тоа е христијански. Поздрав!